Во склоп на нашата детска градинка „Ангел Шајче“ имаме осум објекти, и тоа еден објект во селото Младо Нагоричани, општина Старо Нагоричани, кој се затоплува со панели на електрична енергија, и преостанатите седум објекти, четири комбинирано на екстра лесно гориво и гас, и три исклучиво само на екстра лесно гориво. Во консултација и разговор со директорот на јавното претпријатие Куманово Гас, добивме информација не само што цената на гасот е многу поскапена, туку и дека имаат ограничена количина на гас и затоа треба, значи, да го редуцираме. Ние како установа работиме со деца, мали деца од предучилишна возраст, од јасле до 6 години, така да ние не би можеле редуцирано да го користиме, туку едноставно за да можат децата да имаат нормално затоплување, како секогаш. Значи, од тие четири објекти кои комбинирано се затоплуваа, а два објекти останаа исклучиво на гас, а двата во моментот ги префрлуваме на екстра лесно гориво. Како ќе се одвиваат состојбите, дали ќе има обезбедена поголема количина на гас, ние од 1 февруари најверојатно и тие два објекти кои сега се во моментот на екстра лесно гориво, ќе ги приклучиме на гас. Меѓутоа, сепак во прашање се финансии, а и самата препорака од претпријатието дека има ограничена количина, а ние не можеме намалено да го користиме, туку тоа намалено го редуциравме со два објекти ги ставивме на екстра лесно гориво. Секогаш навремено, согласно планот за јавни набавки, тендерите се одвиваат 2-3 месеци пред тоа, така да сега тендерот ни е за екстра лесно гориво во април, а веќе ние може да видите на сајтот на Биро за јавни набавки дека веќе е распишан, така да секогаш благовремено и пред време распишуваме, затоа што тоа е нешто основно, нешто најбитно, затоплување и храна за децата.